Македонските граѓани очекуваат Советот на Европа во декември да донесе одлука за почеток на преговори, истакна денес премиерот Никола Груевски во своето обраќање на регионалниот работен состанок „Европските предизвици на земјите од Западен Балкан“. Груевски додаде дека третата препорака по ред е признание за придонесот и остварените резултати на земјата, но и потврда дека Македонија ги постигнала високите европски стандарди. Нашата заложба е јасна. Ќе продолжиме со реформите и со испорака на конкретни резултати за натамошно унапредување на степенот на примена на ЕУ стандардите во македонското општество, а заради подобрување на животниот стандард на нашите граѓани. Тоа се работи кои зависат од нас и кои ги исполнуваме во континуитет, редовно, педантно, бескомпромисно. Јас сум уверен дека во овој момент Македонија е спремна и кадровски, и организационо, и вредносно, па и културолошки да ги започне преговорите за членството во Европската Унија. И ќе биде фер и чесно тоа да ни се овозможи. Директорот на Генералниот директорат за проширување при Европската комисија Стефано Санино истакна дека Македонија секогаш играла позитивна улога во регионот. Тој додаде дека мора да се признае и потврди напорот кој Македонија го има направено, посебно во реформскиот процес. Извештајот за напредокот уште еднаш им препорачува на земјите членки почеток на преговори со Македонија и ние се надеваме дека тоа ќе се случи наскоро. Европската унија во извештајот ги потврди напорите на Македонија. Позитивно се оценети и добрите односи кои државата ги има со Европската унија. Она што останува е Советот на Европа во декември да ја донесе одлуката со која Македонија ќе ги отпочне преговорите за влез во европското семејство.